Почитувани, кога ВМРО ДПМН обвинува за криминал и непотизам, тоа е исто како кога Арамијата вика «Фатете го Арамијата». ВМРО ДПМН е партијата која преку секојдневно подкопување на националните интереси 30 години работи на систематско разградување и уништување на државата. Непотизмот кој го инсталираа во највисоките државни институции, а во кои премиери, министри, директори на тајни служби, пратеници, градоначалници и други функционери беа меѓусебно поврзани и испреплетени во блиски роднински врски, го претворија во систем на функционирање. ВМРО ДПМН е идеолошки обезличена и кадровски руинирана партија на секое ниво, и по хоризонтала, и по вертикала. Печатот кој зад себе го остави злосторничкото здружување уште долго ќе биде симбол на злото, лажниот патриотизам и криминалот од епски размери. Истото тоа е комплетно пресликано и на локално ниво. Во последните три децении, цели 22 години, власта во нашата општина била во раците на ДПМН. Неспособноста на нивните кадри да го направат Прилеп подобро место за живеење кулминира после минатогодишните локални избори. Градоначалникот Борче Овчески се занимава со се, освен со она за која што ја доби довербата на граѓаните. Градот е потонат во сивило, без никакви градежни активности, без реализација на ниту еден од ветените проекти. И не само што нови проекти нема, и нема да има, туку и Овчески не знае да ги реализира ниту проектите за кои актуелната влада обезбеди средства. Она што Борче Овчески единствено знае да го работи е вработување на блиски роднини и пријатели во општинската администрација, која во моментов достигна неверојатна бројка од 200 вработени. Во исто време, директорите на јавните предпријатија се директно инволвирани во секојдневни скандали од размери какви што прилепчани досега не виделе. Директорот на пазари самоволно си ја зголеми платата за 20.000 денари. Неговиот колега од водовод и канализација, другарот на градоначалникот Јовчески, во ек на финансиска криза измислува нови работни места за да ги вдоми братот на вечната пратеничка Ане Лашковска, но и вечната советничка, координаторка на советничката група на ДПМН и заменичка на градоначалникот Ирена Стерјовска Локвенец. Јавното предпријатие за просторни урбанистички планови ги редуцираше линиите на градскиот превоз, но затоа пак ги зголеми цените на паркингот. Она пак што се случува во Комуналец е неголемиот срам за каков не можат да посведочат ниту повозрасните наши сограѓани. Управителот на терминал Комуналец, фирма Керка на јавното комунално предпријатие Комуналец, два месеци не се јавува на работно место, бидејќи заминал во едно од туристичките места во Хрватска да работи како келнер. За тоа време, предпријатието е со блокирана сметка, а вработените три месеци не зеле плата. И наместо да преземи одговорност за невидениот и досега нечуен скандал, директорот на Комуналец Рубина Брашовски одржува бесмислени пресконференции, обвинувајќи кого ќе стигне. Виновни се сите, само тој не. Прашањето кое се наметнува само по себе е која е позадината во ваквото нелогично однесување на Брашовски и неговите хаотични пресконференции. Дали Брашовски и Овчески ми спремаат ценовен шок на прилепчани? За да се расчистат сите спекулации, во оваа прилика до директорот Брашовски и градоначалникот Јовчески упатуваме директно прашање. Дали предстои покачување на цените на услугите на Комуналец, односно, дали вашата неспособност да го менаџирате предпријатието ќе ја покривате со поскапување на цените за фантастични 70% до 100%? Господа од локалната власт, во интерес на вистината, а пред се, во интерес на транспарентноста на вашето работење, очекуваме да излезете пред граѓаните и да одговорите на прашањето за кое прилепската чаршија се погласно зборува. Ви благодарам.